Министерството за внатрешни работи потврди дека вчера вечер некаде околу 18 часот од Американската амбасада во Скопје било пријавено дека има сомнително возило на паркингот на амбасадата кое наводно било позитивно на трагиот експлозив. Возилото веднаш било прегледано од страна на припадници на единицата за антитероризам, но не било пронајдено ништо сомнително, велат од МВР. Оттаму информираат дека станува збор за пикап возило марка застава со скопски регистарски таблички. Возилото предизвикало вознемиреност, бидејќи настанот се совпаднал со сообштението објавено од амбасадата на социјалните мрежи, во кое известуваат дека телефонските линии се надвор од употреба и во итни случаи граѓаните на САД во Македонија да го контактираат американскиот State Department. Од Американската амбасада во Скопје исто така го потврдија настанот во кој побарале поддршка од МВР и возилото било отстрането без инциденти. Од амбасадата велат дека настанот нема никаква врска со проблемот со телефонските линии.